Поштовани, ви посакувам добре дојде во емисијата Очи во очи на телевизија 24. Ја завршуваме оваа недела, вие и јас и со Мухич, и се надевам дека тоа ќе го направиме со добри разговори кои можете и да бидат продолжение на денешната добра интересна дебата со добри идеи, добри тези кои беа загатнати, така што еден вид продолжување и проширување во времето пред нас. 6091 924 6091 се телефонските броеви на кои можете да се вклучите, останатите кои немате намера, можете да се надевам уживате, како и да и ако има и извесен набој во разговорите за оние кои следат во секој случај е уживање. Не попусто и оние боречки спортови би биле меѓу фаворитите, односно собираат најголем број на публика. Но целта не ни е нам таа, туку напротив да имаме нешто конструктивно, некој објективен заклучок до кој можеме да дојдеме, што не значи дека не треба да имаме разноличност на мислења и да дебатираме околу лунив, па дури и секако може да не се согласуваме со некој онака позитивен набој, може да биде и добре дојдено за дискусијата. Но ќе видиме, можеме да почнеме со првиот гледач и да ја отвориме официјално емисијата. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете, вие сте. Јас ќе отворам емисијава сега, кога дојдеше рената револуција на власт и тој министерот, заборев како се викаше за економија за финанси. Изглед го тера да префрлат пари таму-вамо, не се согласуваше и човекот напушти. Дојде една особа друга, таа запамтив, се викаше Нина. Аха, Ангеловска, министерката за финанси. Така. Таа Нина изглед доста ги слушаше. Сега овие што градат надвор огромни пари што префрлија, кај ќе ја каже, и префрлаше пари приз некои дупки, приз некои магли, кои нешто правеше. Онака го зборувам, не значи дека е точно. И на крајот таа Нина имаше негде околу 200 и кусур илјади евра во Стандард банка, си ги подигнал тамо, го заврте вниманието на цела Македонија на банката, дека тамо има карампол, 300 чуда, и да префрли пари на Заев, вамо саке што гради, и на други, трети, пети, не знам тоа, треба да се открие, јас карикирам со ова што го зборувам, не сум сигурен, така ми дојде у главата нешто како да има нешто тука да се мати. Кога е урна банката во Стандард, напушти, мислам дека во Телеком отиде. Пака што има добра платичка. И се заташка, то многу убаво се затешка. Паричките се разводна, се распарталија, овие сега си градат, и овие што излегува од затвори, тие огромни пари, како ги заработија во затворот, слушам хотели, во Охрид градат, овој во центаров хотелов, како свети. Да, па добро, таа или овие другите сите, но и уште многу други, и кои не ги набројавте, се успешни приказни, самите за себе. Нам ни треба приказна, успешна на ниво на државата. И за жал некако ја немаме. Генерално тие кои поминале, тоа е, гледате, и тоа е таа и контрадикторност, или и неодамна парадокс, го користевме терминот. За себе самите се успешна приказна. Но на оние државни нивоа некако не гледаме некое поместување, дури далеко и од успешно. И сега повторно критики од ЕУ, веројатно и видовте, најмногу каскаме, реформи и така натаму. Со години наназад не е ништо направено и впрочем што и да се каже, нема ништо да се каже, затоа нема потреба да се каже, добро знаеме. Така да за жал немаме успешна приказна во тоа што се прави на државно ниво. А тие самите по себе се, дури, ако ги погледнете и
нивните биографии, па и на нивните блиски, кој од кој, ќе каже човек, ова се екстра надарени, се за Принстон, Оксфорд, Кембридж и така натаму. Мислам, универзитетите се хендикепирани што немаат прилика да им отидат таму за да тие научат од нив. Неверојатно успешни се во сите сфери, гледате. Стопанственици, бизнисмени и така натаму. Но некако нема таа рефлексија да ја предадат на општеството. Повелете. Се слушаме? Да, се слушаме, повелете, вие сте. Ето вака сега. Сега на потек треба да биде да се спречи прво него да се лечи. Гледаме што се прави со насилство и молим те немаме закон како да го тој човек, како да го кажам, да го оптужиме. Па ја не знам какви закони имаме ние дека за кого и зашто имаме. Значи такво насилство вржина да се направи и вие да не можете тој човек да го спречите, да го казните на било кој начин. Значи ова е, не знам, ја државала, не знам, овие правници, обвинители, што се, не знам, нека си дадат, нека си направат нов закон. Значи стварно е срамота невидено. Друго, сега треба Министерството за транспорт и врски да биде на потек. Еве сега се гради овдека кај Треска, да видиме што ќе се гради, колку ќе се гради и да не бидат висококатници. Значи не може ќе се затвори, тоа ќе се блокира тука. Друго, сега ќе бидам досадна нон-стоп, затоа што зградата што се прави, тоа е висококатница, не е зграда, него облакодерка и војна болница 8 септември, за да се спречи таму, за да не треба хелидромот да се затвори. Видовме што ни се случи и сега, значи, Министерството за транспорт и врски мора да биде, значи, да отвори 10, не 4 очи, сегдека каде што може да се спречи прво, а после тоа другото да се лечи. Значи, ние имаме 100% слушаат луѓе и нека слушаат и нека знаат. И сега, значи, Министерството за здравство е за пофалба ова све што го направи. Значи, гледаме како можеме да бидеме, а овако да помогнеме и да направиме и да спречиме од поголема катастрофа, да речам буквално. Значи, здравството треба и понатака да продолжи вака да работи, сите здравствени работници да бидат наградени, не наградени, него со повисоки примања и плати, како што заслужуваат, за да можат да дадат внимание на болните луѓе, сите што фактички... Благодарам ве, поздравувам, но еве сега како што ме уверуваат, се ќе се реши и тогаш може да се надеваме дека ништо веќе ни приближено вакво нема да се случува, па веројатно не ни треба ниту хелиодром, може да се направи зградата до болницата 8 септември. А и ако не дај Боже ни затреба, а добро, има аеродром и слично и така натаму, така да од кој да е дел од државата ќе слета хеликоптерот на аеродром, па од таму со возила, вака и зграда и хелиодром. Да, вистина, некои 2-30 километри од болницата, но сепак поблиску отколку од, кој знае, само лице место, од Кочани, да речеме, до аеродром. Како и да е, шегата настрана, но дефинитивно тоа е клучното прашање, колку се води сметка. Затоа, впрочем, и доаѓа до вакви ситуации, затоа што не се води сметка за превентивата, за тоа да постојат да се исполнети тие услови. Помеѓу другото и хелиодромот е тоа, тој не е редовно, тој не е во употреба постојано, туку е за вонредни услови. И сите тие безбедносни мерки се за вонредни услови. Несреќите не се случуваат секојдневно и туку така се следна последователни фактори, како што ете и сега возобновениот обвинител Коцевски би кажал верижен следна настаните. Меѓутоа, токму затоа треба да ги има тие сите безбедносни барања исполнето за да, ако има комбинација од сите тие фактори, да не се случи. Така да тоа што ова се случило во Кочани не значи дека кој знае колку други, само затоа што некој од тие верижни фактори не бил исполнет, не се случил, а дека е на граница да се случи. И затоа јасно дека требаат сите тие превентивни фактори од почитувањето на сите тие стандарди, па заклучно до хелиодромот, до неспоредливо поголема опременост на болниците. Сега зборуваме за хелиодромот, а токму таму имаше и тој центар за изгореници, кој го нема веќе 10 години, неполни, кој еднаш и кажав, токму ме информира
луѓе кои имале контакт со тој центар, дека тоа не било само, како што може би звучи центар, па е некој простор, инфраструктура, туку нешто неверојатно најсовремено со некои лебдечки лежаи, кревети, легла, нели, со базени и така натаму, стерилно, ми се чини да не шпекулирам, но со некоја јапонска донација и така натаму. А не било рентабилно, генерално објаснувањето било. Веројатно е хелиодромот е нерентабилен ако не ви се случуваат многу често катастрофи, па може зграда да се стави. Повелете, добар ден. Добар ден, другарче, како си, другарче? Добро, благодарам. Како сте вие, повелете? Драго ми што си добро. Абе, другарче, јас сакам да се навратам малку на една чувена реченица од Тито. Аха, повелете. Благо на онај народ кој има таква омладина. Така, да. Па сега би се надоврзал, благо на онај народ што има таква старина. Многу се паметни, ве, другар, Исо, овие што ни се јавуваат. Па како да кажам, па што да кажам, па ја не можам да го разберам. Па од Пустарека ќе се јави, па ќе се јават од Битола цинично едно човече со мали очиња, тенки усничиња, па ќе критикува така тие работи. Сега затоа сум многу горд и среќен Исо што имаме стварно таква старина. Бидејќe слободна тема, затоа. Да, добро. Не ради да навредам нешто да направам, воопшто не ми е, али се дивам бе Исо на оваа старина, стварно се дивам. Нема што не знае, од која област, па секој ден по 100, па спрпат се јавувам, не знам како добив сега, ама моето огромно задоволство сакам да го изнесам, што таква старина имаме толку напредна, толку цинична, толку определена за некоја партија. Ова е просто милина да слушаш. А искрено ти кажам Исо, и драгиот човек што почитуван водителу, фантастичен човек, многу убав човек, сега сакам да ги пофалам луѓето, нека не ме сватат како критика. И сега, кога Исус си водиш емисијава многу убаво, кога би те слушал 40-45 минути монолог да ни држиш, абе убави не, Исо, убави не, што мора да се јавуваат сега, напредни се луѓето, стари се стварно напредни со фантастични идеи. Толку да не забарам многу, Исо, многу поздрав, се најубаво. Ви благодарам, поздрав и до вас, до слушање. Ете, имаме добра старина, да се надеваме дека и младината ќе имаме во поголем број. Но и еве помеѓу таа, ајде би кажал, не како старина, туку оние зрели и возрастни. Со возраста доаѓа зрелоста, па доаѓа и мудроста, тоа го нема кај младите. А и едното и другото е неопходно. Младите имаат енергијата, импулсивноста и така натаму, така да тие се добри и неопходни за други работи, повозрастните токму за таа поодмереност, промисленост, а помеѓу нив еве пак и вие нов. Значи, вие сте со едно освежување. За ова ако сме стигналете веќе до монолози од моја страна, ќе зборуваме со уредниците, ако може, посебно тогаш една емисија да се направи за некој осврт, јас да давам 30 на минути или колку и да биде монолог, особено ако има интерес, а ова да биде или уште повеќе да биде дискусија. Значи, секако ќе одам на тоа да намалам, вклучително барем кога се слободни теми. Затоа еве веднаш добар ден за следниот гледач. Повелете, добар ден. Па колку е убаво чувството пород почитуван. Почитуван родител, потенцирам. Да. Значи, колку е убаво чувството да доживуваме меѓу себе да се почитуваме. Јасно. Да нема иронија и цинизам, него тоа да блика од душата, од срцето, почитуван. Тоа чувство за жал го немаме. Ама кај мене тоа чувство према вас и вашата бренд телевизија е појако, дали ме разбирате? Не се припремам излага од устата. Што да правам се, почитувам родителу? Сега едно подсетување како Диме.
ова пред парламентарните избори, кога беа тие митинзи и други нешта, имаше на робусна парола од ДПМН. Македонија повторно твоја. Почитувам водителу, денес пак ја гледам Македонија повторно моја. Со крива река, со злетовица, она што си има случено. Па, градоначалникот да не бараше конференција за печат за медиуми, ова свеќе беше ставено по тепихот на владата на ДПМН, по чизмата на Шпици Грачов. Па ве молам, па ова не да е загрижувачки, па кој отрови ситуација нити олово. Почитувам водителу нарушена флора и фауна. И таа вода ќе се слева низ цела Македонија до Пчињи и Вардар. Па ова е катастрофа невидена. Македонија повторно моја. Резил срамотилаци. Пријатно. Да, ви благодарам, ве поздравувам. И секако добро е да ми не само добро, туку е показател дека ако има на крајот од краиштата една пристојна комуникација, дали е тоа со поздравување, добар ден, дали е почитување, почит и така натаму, што и да е како формулација употребено, дека постои една компатибилност, обединетост. Па дури седно, иако е со некоја доза на доколку е иронија или цинизам, сепак е израз на пристојност и секако е неспоредливо отколку некој со некои простоцилаци да и липсовки се обраќа. А секако дава и една би се чини влијае да бидеме, дури и ако е велам формалност, не мора да е цинизам, иронија, дури и ако е формалност, влијае, би рекол, да се и чувствуваме и однесуваме попристојно, поцивилизирано и да се, чувствуваме поединствено. Како кога би кажале, ајде, дали другари сега заедно, или дами и господа, ајде сега, не знам, некаде сте на кај пријатели, нагости и така натаму, почитување, ајде господа да преминеме сега во салонот на десерти, така натаму. Ви дава сепак значење на тоа дека самото тоа друштво е сепак како ништо друго компатибилно, колку и да е велам формално. А ако е и повеќе од формално, односно не е формално, уште подобро. Така да оставам секако тоа кој како смета. Не е недостаток, би рекол, напротив. Иако е формално, влијае на позитивното однесување, макар како гест. Повелете, добар ден. Добар ден, дали го имаме следниот гледач? Добар ден, повелете. Ало. Да, повелете. Јас сум на... Да, вие, повелете, да. Јас сакам да коментирам. Првим секогаш се јавам после говорникот пред мене, јас диме како диме. Аха. Не знам, тоа е некоја случајност. Како да... ако... Не е случајно, сама јас ми смета се обратно коментира од другите што коментира. Ба може и да е добро тоа, затоа вие дајте сега контра. Вашето мислење. Тоа е контра, нема повеќе што да... Како со НАТО што беше, затоа нели НАТО Варшавски пакт, еден и друг, сега остана само НАТО, па... Не сакам да го навредувам, нека знае дека нека зборува честно и поштено. И ве поздравувам и вас, и Диме како Диме. Така, благодарам. Добро, ако е тоа се до слушање, и велам, добро е, дури и непосредно да имаме еден по друг различни мислења, токму да ја развиваме дебатата и да слушнеме различни стојалишта. Повелете, добар ден. Добар ден, повелете ако се слушаме. Ало, добар ден. Да, повелете, добар ден, вие сте. Зошто Македонија е повторно твоја? Па беше отуѓена више. Од кого? Од терористите. Од заевистите. Од кого? Па добро кажува Мицкоски, добро кажуваше тогаш
во предизборите ваква. Што направија они таа од ова држава кога дојдоа они со таа шарена револуција? Урдиса, ништо од неја нема, ништо од неја немаше. Тоа се криминалци, убици, наркомани, дрогераши, препродавачи на дрога, на оружје, улични убици, едне меѓу себе тука се убива, се тепа, се родува. Кога дојде сега на власт ова ВМРО, колку 8 убиства расчисти наеднаш. Одма ги стави тие криминалците, тие што продаваат дрога, кај што му е местото. И сега ние ќе критикуваме дека не чине ова власт, дека не чине ако срамно е да се зборе, него треба овие сега одред се да исчистат и тие што Али Ахмети за овие што се хаштите случаи, ова што е Бриони, Карпалак, и другите што се случаи што беа за време на конфликтот, треба да си одат таму кај што му е местото. И тогаш Македонија ќе мора ќе може од нив да си биде држава како што треба. А не овие сега фрчковски тука, гледам фрчковски таму зборе за дека полицијата е крива за кочани. Аби каде е фрчковски да кажеме кога беше Киро Глигоров тацатот што му го направи? Така, добро, ете истече времето. Благодарам, поздрав, до слушање, повелете. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, Исо. Добар ден, повелете. Почитуван водителу, немај почити до вас исто. Немај да ме сватиш погрешно па да речеш не те почитувам, пошто не кажам. Не, напротив. Викам да кажам, ја може да не ми се љути Исо. Не, нема таман работа. Ама ќе кажам еднаш, не кажам 10. Добро. По ваш избор, да. Епа, Македонија на народот ќе си ја земе Македонија. Нема да биде на овие бандитиве до сега што има посвоено. Еве, што ми падна во очи, читам статусот на сестрата на девојче во Фрусина што згазија на Партизанска. Да, прочитав нешто и јас. Прочита ли? Околу ова, да. Злоупотреба, овие туѓата несреќа ја користат за да дојдат на власт во сите овие 20-30 години. Девојчето присуствувало на состанокот на тие кој е следен и се згрозило што се збори тамо и се ограбија и она и таткои. Тоа е вистината, значи, кој ги прави протестите и зашто ги прави протестите. Изгрозен сум и од настапот на Фрчковски, што го спомена господинов пред мене. Професор кој воспитува, едуцира студенти. Па затоа ни се такви обвинители и суди од вакви професори. Па појма да нема професор од закони и од право. Бившиот раководител тамо на безбедносните служби. Со факти, кога кој закон е донесен, која одговорност ја има ингеренција полицијата, која одговорност ја има агенцијата за спасување и пожари тамо. Значи, тачно кога се сменети законите, кој ги има ингеренциите, со датуми и со години. Професор на правен факултет појма нема. И ја напаѓа полицијата. Неаргументирано, само колку да се нападне, да се ќарат политички поени. Затоа Македонија се враќа кај народот, што некој не може да го разбере, ама ќе го разбере за кратко време. Благодарам и со поздрав. Благодарам, поздрав и од мене со почит. Секако, мислам и до секого, без не се шегувам имено, токму до секого кој учествува со своја сериозна, рафинирана, полемичка, интелектуална дискусија. Затоа што токму со тоа овозможува да слушнеме различни размислувања, ставови, а кога ќе ги слушнеме истовремено и да дискутираме. И затоа навистина велам секој што така се однесува заслужува да биде почитуван, затоа што и тој ги почитува и правилата и се однесува така како што на конкретното место треба да се однесува. И претпоставам дека тогаш и се однесува како што бараат или налагаат нормите на однесување и на било кое друго место. Со други зборови, дека е цивилизиран,
дека е легалиста, дека е сето тоа заслужува почит. Ова другото пак обратно. Ако некој се однесува несоодветно примитивно и тогаш мислите кој знае како е надвор од ова. Повелете да не должам. Добар ден. Здраво. Здраво, поздрав до вас, повелете. И преска не успеав, ама сега. А предпоставив, јас мислев или нешто сте зафатени или знам дека омилена тема ви е. Повелете, да не ви одземам време. Со брзи прсти се измучив, ама ништо. Овој пат брзи прсти опалија. Одлично. Види, другарче, слушам тука, фали ми устокот и ке те расчепам некои работи. Така ги слушам сега пред малку. Значи, како би можеш да величаш неуспеси? Као прво, што се случи у собрание? Каде се парламентарците? Тоа ме занима, многу ме занима. Образложение на власта, на првиот човек на собрание, кој е кон јавноста, зашто не е свикана седница на собрание за овие скоро 2 недели. Да, една комеморативна седница барем, да. Било што да кажат, бре, значи, јас, да, или било што да не... Пази, знаеш кој до седница не ни стигнато, да. Кој се крие само вака ради ова, некој што не е баш чист, што е прљав. Тоа би го кажал во врска со тоа, иначе избегам мислото сега пред малку. Да не ви е за НАТО нешто, затоа што рековте... Не, НАТО губи на... Добро, ти рековте во претходната емисија сте се обидували па да не е на некој од темите. Не. Минималната плата или така, добро, нешто трето. Да, НАТО, тоа више загуба лузерите. Него сакав нешто друго, ама ми избега мислото џабе, сега више касно ми е. 30 секунди, само би кажал уште како беше пак е. Ајде, так бега. Ми е мука вака. Леле, како склеротичен сум некој вака што се изјаснувам. Али, браво ти кажам, ке држам секунди, не за друго, ама овие палбаџије барем нека чекаат малку и они нека прават. Ба добро, ајде ако успеете, јавете се повторно, барем да ни кажете што е темата, ако се согласуваат други. Оти вака ова имено го знам тоа чувство, не одамна јас имам ситуација на шалтер да стојам и да земам бројче и морав да излезам да ја поместам колата. Буквално навлегување на врата, гледам моето бројче, јас трчам кон шалтерот и во тие 3-4 секунди ме прескокнува оди следното бројче. И готово, господине, задоцнивте, ќе почекате сега. Па видовте, викам и така, готово. Така да, брзи прсти, што вреди ако човек заборави што треба да каже. Затоа и реков, го сватив нашиот соговорник, редовен учесник, мислев, ако барем се сети да ни каже која е тема, да не стои преку викенд, зашто сакал да зборува. Повелете, добар ден. Поздрав, учитувани сум. Почит да вас, повелете, да. Да бевме во некое друго време, ќе можеше и поздравот да биде малце поинаков, од прилика другари со јас ти стискам рака и да ти кажам дека секоја се срце те сака. Така во едни добри комунистички стари древиња. Имаше и такви поздрави. Имаше, да. И мило ми е што вака некои членови на Сојузот на комунистите ме потсеќаат така. Во моето детство, јас тогаш дете бев, или во нечија младост, може да се каже. И сега интересно беше што таа идеологија на Сојузот на комунистите се продолжува со две наши партии, СДС и Левица, и тие има протести измината недела, изборуваа за нашите деца, дека се загрижени за нашите деца, дека се загрижени за нашата иднина. И се прашува, чекајте сега, за кои деца се тие загрижени? И се испостави дека таму видов деца на видни бивши функционери. Например, како синот на Фрчковски, како синот на Бучковски, односно Јон Фрчковски и Виктор Бучковски. Веројатно Левица и СДС сега се заедно загрижени за тие деца. Како повторно да се етаблираат во еден нов систем, односно нова власт. И Левица интересно вака го критикуваше овој систем, дека бил корумпиран. Меѓутоа јас како што провери во буџетските расходи,
имено Левица зема 250.000 евра годишно од државниот буџет по ставката, нели сите политички партии се финансираат од буџетот. Така да сега дали тие пари се од тој корумпиран систем, корумпирани пари, дали тие како партија што ги земаат тие пари представуваат дел од корупција, се уште не ми стана јасно, меѓутоа ајде во следните дебати ќе ги разјасниме и тие работи. Благодарам, поздравете. Како ви одговара, рековтете. Срдечен, ајде. Повелете, добар ден. Добар ден за следниот гледач. Ало? Да, повелете, вие сте. Поштовани, господиница. Исто така, повелете, да. Да фрлиме некој лав муабет пред празникот. Ма да, па тоа велам барем да малку ете некако почит се. према сите слушатели, гледачи, сите сме аналитичари, сите мислиме добро на Македонија, ама никој не го кажуваме решението. А јас само го кажам, некој ќе ме чуе. А пред да го кажам, ќе му одговорам на тој од Кучевичка бара. Не барам Словенија да не окупира. Нека не се плаши Македонија, никој нема да му ја земи. Јазикот никој нема да му го земи. Начинот како се работи, системот каков е во Словенија. Пошто верувате ми, уште долго години ќе викаме како Ахметиджо му рече на Ковачевски, како и до сега. Џабе збориме, ние сите сме за Македонија, ама решењето пред мене секој почит на Томислав учен, може поучен 2 пати од мене. Решењето да го каже, не само анализи да дава. Јас го кажам решењето. Овие 3 партии да ги снема од политичка цена. И помош нека побарат од нека одат 3-4 министерства или цела влада како се работи во Словенија. Да нема непотизам, да нема предмети како тоа во Тетово 3 години решења да нема. 2 години Палшо ќе испадне дека не се виновни. А и ова сум скептик, ми е тешко, ми е криво и во Почани. Никој нема да одговара, ќе одговараат минимално, а 59 животи и шоферот 60. Све тоа мито корупција, све тука ќе се офајдат адвокатите. Затоа викам решење нека кажуват сите овие аналитичари. Мора жртва да бидеме една генерација. Иначе вака ништо не да бидува. Со години само ќе се избориме. Помош од Словенија, како се работи начинот, моделот, да се примени во Македонија. Ако сакаме да бидеме жртва, за добра генерација да имаме. Бидете поздравени, све најдобро. Благодарам, поздрави до вас. Повелете, добар ден. Здраво. Да, повелете. Поздрав од Левица. Ајде, ете, па како реплика можете токму да, еве. Да. Ајде, како реплика може имате да кажете нешто за тие пари, средства. Се гледа, сака да се навраќа во историја. Вака би му го препорачал Борис Малагурски. Аха, добро. Нека го гледа тежината на ланците, број 1. Не мора цело да го гледа, нека земе после 70% од емисијата. Нека види тамо каде што еден човек со брадичка објаснува колку должела Југославија. 13 милиарди и 600 милиони долари у тоа време, а додека ова е снимено 2011 година е снимена емисијата. Аха. А во таа 2011 година Македонија од непуни милиарда долари стасала у тоа време, у времето на оваа бегалкана, до 7 милиарди долари. И сега, што е подобро? Тоа или оно од Јосип Броз? Плюс тоа, човекот нагласува, уште тогаш ни ја спрема јамката дека ќе не распаднат како држава и дека не ни дозволија да земеме повторно кредит со образложение, вика, превиште сте задолжени и више право на кредит немаме. Зборам за ММФ, Светска банка, газдите наши. Тие што газдуваат оваа парче земја, а додека, вика, после распадот на Југославија, на 6 помали парчиња, Словенија дужи 60 милиарди долари 2012 година. Хрватска рекордни 70 милиарди долари. Србија некаде околу 50. Црна Гора околу 4 милиарди беше. Босна околу 40 и нешто. Нема држи за спор. Има многу да се наброја. Поздрав, пријатно и друга. Благодарам, ајде поздрави до вас, секој е добро. Повелете, добар ден. Ало. Да, повелете. Ало. Се слушаме, да. Ве молам. Кажете. Имам прво едно прашање до вас, се разбира ако сакате да ме одговори. Повелете, да.
чија е телевизија Балкан Музик? Како? Балкан Музик? Music? Да. Аха. Добро. Дали е македонски канал? Дали има, кажете, не ве слушнав добро. Молам? Не ве слушнав, дали има каков канал? Балкан Музик, да? Телевизија. Добро. Чија е тоа телевизија, чиј канал, македонски? Не знам да ви кажам со сигурност. Може да проверам, ќе ви кажам секако. Да извадаме. Дали можете да ми кажете сега, оти тешко ве добивам. Еве, да си дадам како обврска да проверам, ќе кажам од понеделник, кога е вторник, еве, не знам, ако е празник, ми се чини понеделник, независно и ако не сте се јавиле, ќе го соопштам како информација, ако не следите. Па добро, ако може и ве така. Интересира Балкан Музик, дали е македонска или... Така. Да. Видите, зошто ме интересира, затоа што ако е македонска телевизија, срамота е то за нив. Во моментите кога цела Македонија тагуваше, па тагува и понатаму, тие пее, игра и така натаму. Не важеше за нив ден, на жалост, затоа ме интересира. Додека и нашите соседи исто така прогласуваат денови, на жалост. Така, да. Тие пее, игра, се веселеат. Затоа ме интересира, инаку не за нешто друго. Ако е наша, треба да се сноси одговорност за тоа, мислам. Па, ако може како информација да го објавите, да ми кажете, да кажете во некој од вашите контакти. Секако ќе... Да знам. Да. Ви, ако е тоа сеете, имате време уште, ако сакате нешто друго. Добро. Ви благодарам, еве, да проверам да се консултирам со колегите или кој има информација или ако има податоци, ќе ви соопштам. Мислам, тие се од јавен карактер и не е ништо како потекло, од каде, што е, дали е домашна или е некоја регионален медиум. Повелете, добар ден. Здраво, Исо. Здраво, повелете, да. Вака сега, на овој железничаров од левица што е, да му кажам, затоа што ја критикува овој од запад, тоа е све во ред, тоа е вистината, но треба да знае дека тие шарени револуции ги прават тие со пари од УСАИД и од Сорос преку невладени организации и предавници за рушење на легално избрани, да кажеме, политичари во власта. Тоа го прават, видоа во Србија, сега го прават и овдека и користат вакви трагедии кога народот е собран да ги кушкаат со цел да ја сменат оваа власт насилно, а не преку избори, за да донесат нивни предавници, како што ја направива таа шарена револуција Заев да го донесат, да го смени името, сега и истата игранка е да ја докусурат државата, знаете како на кој начин. Тоа што остана да направат предавства. Тоа да му стане јасно. Народот треба да се обедини, но треба да се обедини заедно со оваа власт. Не е доволна само власта е полицијата, туку треба да се обедини судството да се смени. Судскиот совет не знам што спие, видовте Врховен апелација во врска со претходните несреќи си прават бизнис или се на далинско на политичарите. Исто и тоа жалосно со девојчето од Тетово што никој не реагира. Затоа што се или купени или на далинско тие суди, поготово од апелации од Врховен. Судскиот совет не реагира, не ги менува, затоа цел народ треба да се дигне да се тргне тој судски совет и сите тие корумпирани политичари, овие суди, кои што не донеле пресуди, да идат во затвор. А ако НАТО зема војска од овдека да ратува во Украина, синовите на Фрчковски, на Бучковски, на Заев и на овие што се јавуваат што ги бранат, тие додат на ратиште. И смешен е овој Љупчо што го викале... Така, добро, истече тука времето. Поздрав до вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Исо. Да, повелете. Добра водиш емисијата. Ви благодарам, еве, добро. Од Кавадар се јавувам. Аха, поздрав до вас, до Кавадар. Сега вака, во Лилово во Кавадар имаше една приватна трибина во Мокриште на началникот Митко Јанчев. Аха. Значи, Стефан Јанев се договорил со Митко Јанчев, собрал 50 души и одржува приватна ваква трибина, собрал 50 души возари и не знам кои се тие, и јас појдов тамо и
му кажував, значи, он одржава предина за унапредување на лозарството. А лозарството у Каванаци масовно се копаче. Значи, без пари гројзе тој зима. И значи, ја му поставив прашање, он ми рече, кој ти дал право тебе да зборуваш. И собрал 5 души телохранители, тоа на културен начин се вика орди. И ми изцрлија од ресторанот на Митко Јанчев. А за тоа стосе и Митко Јанчев одговорност. Значи, он го униши лозарството, скроз во цела Македонија. Значи, стосе и Митко Јанчев одговорност за тоа. Значи, Митко Јанчев може да му сопре водата, дивидендата нема да платена на Стефан Јанев. Значи, го униши он скроз лозарството. Значи, без пари гројзе. Собрал 50 души, само и трибина одржува, приватна трибина. Значи, тие човек, ова влада министр за земјоделие треба да размисли. Издружението на лозари не беше кането таму. Кој му дал нему право да одржува? Така, да, истече времето. Поздрав до вас. Добар ден, повелете. Здраво се. Здраво, повелете. Се обраќам до сите, посебно до членовите и поддржувачите на опозицијата. При очи и уши, да не кажам какви се. Ако не го реши ова нормална домаќинска влада, кој ќе го реши? Претходната злосторничка, ова невидено ужасно злосторство, се знае кој е иницијатор на многу други злосторства на нас. И таква некоја ќе го реши? Па владата ќе го реши. И да не беше ваква домаќинска, кој ќе го реши? Мора да се надеваме дека ќе го реши. Ама ова е подобро од сите досега после експертската. Колку пати ви повторувам. Осеќате го, гледате премиерот со чувства нормален. Министерот за внатрешни работи. Дали досега ваква акција се справила? Ево да ве подсетам, Груби. Ај не, нека се врати, нека го испорача некој. Дали не ќе биде во затвор и конфискација и насуда да помини све. Ајде, нека се врати Груевски исто. Нека го испорача, дали не ќе биде во затвор. Ви гарантирам. Нека се врати, ево. Ево, ВМРО допомене на власт, домаќинската патриотска влада. Нека се врати Груевски. Што велите? Сватете дека имаме влада во права смисла. Колку пати ви повторам домаќинска. Што значи домаќинска? Домаќин некој. Не само домаќинство за своје да го води. Општо. Да. Општо. Тоа е домаќин. Ајде, кажете нешто како слично, барем како претходната монструозна, како тој ММ. Од, знаете од каде. Него можем да кажем дека удоволи све на Западот. Западот е Така, добро, истече времето. Благодарам за јавувањето. Поздрав. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Дали се слушаме? Повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете, вие сте. Сакам нешто и да искоментирам слободно темата. Да. Гледам дека многу патриоти се водат и викам чекат сега. За ова случката во Кочани, и гледам сега дека сакат целата вина да ја фрлат на опозицијата. Имат виновници и они, веројатно и сега на сегашната власт. Оти сега го праша Мицковски, зашто сега пушта по контроли по кафичи, по оно, да се вршат контроли. Оти тоа не го правеше претходно пред да се деси овој случај, кога ни 60 деца загинаа, тогаш претходно не правеше контроли. Сега кога се веше деси, он прави контроли. Нека одговори зашто они сте на власт. Они треба да прават контроли. И одговорноста цела е на Мицковски и на ВМРО. Слеам сите като нини, овие што се нините симпатизери, многу била добра. Како бе добра, бе? Заоти не пред да се деси не прават контроли. Тоа се деси сега од случајот, прават контроли и ни се цела држава. Тоа не е джабе, тоа они се на власт, они треба да прават контроли, те се тие работи.
Комплет целата влада, треба да се да би виновните страна. Начело со Мицковски. Треба да одговарат они и овој министер за внатрешни работи исто така. Како тоа ќе правиме контроли кои се 10 поти, сега се вадат, кажуваат ние контроли правиме низ цела Македонија, во секој град правиме контроли и тоа све. Тоа е се џабе. И сега виновни опозицијата е виновна ни. Они се на власт, они се виновни. Толку фала на слушање. Благодарам, фала. Благодарам. Повелете и во друга прилика. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, вие сте. Ме интересира во врска со крадбите во општина Карпуш. Стефчо Јакимовски кажа дека од цел Карпуш 1, 2, 3 и 4 само една зграда била исправна. По стандарди направено. Зашто другите згради не се по стандард? Значи ова е градежна мафија и становите треба да бидат поевтини, чим не се по стандард. Ни една зграда нема скривница, ни една зграда нема противпожарен апарат. Нигде подруми имаат ли? Овие за нема ни скали. А подрум имаат ли? Ништо не е средено. А првите два спрата ги дава се во сите згради, поготово нови што се, дуќани или нешто слично. А и со тоа, значи градежната мафија хара низ цело Скопје, да купам стан, јас, например, да одам во Солун, поевтинije отколку во Скопје. Што ќе кажете вие на тоа? Пошто денеска Стефчо сам Јакимовски кажа дека сам од цел Карпуш само една зграда е правилно направена. А сега еве нова зграда што ја прават кај Мак Петров, цела улица е зафатена, а тука е болницата. И на улица се паркираат од фирмата што ја гради зградата. Тука, значи, треба да има поголем пристап и амбулантата што е румунска болница, а и Жан Митрев. А тука зграда толкава се прави. Отворете тема за градежната мафија, за новите згради. Јас тоа би ви предложила. И треба, например, во старите згради да се реновира нешто, покривите да се реновира, пошто тука е претежно стара зграда. И зошто се толку цените високи? Така, ви благодарам и поздравувам. Спомнавте што би кажал. Па, примарно би кажал не околу тоа секако и тоа е дискусија, воопшто темата се отвори, но дали имало дуќан или не, што би кажал околу тоа дали се задоволени безбедносните аспекти, дали се исполнети. Во смисла на статика, во смисла на огнеотпорни аспекти и така натаму. Тие се оние примарни, првични прашања и клучни, па потоа секако и ова другото. Така да се надевам дека тие најелементарните се исполнети, ова другото е нешто што впрочем и може би да се коригира и да излезе пресред. Да речеме, не знам, доволен број паркинг места дали има или нема и така. Тоа веќе не е нешто живото загрозувачко. Завршуваме и емисијата и неделата. Ви благодарам за учеството, за вниманието. Ви посакувам на сите да имаме мирен викенд, со други зборови, да не ни се случи нешто неочекувано, нешто непредвидено и да се видиме исто онака како што се разделуваме во добро. Довидување.